Ерик Бърнс и Кимберли Девлин се двата експерти за маркетинг и политички кампањи кои беа донесени во рамки на Република Македонија и кои требаше да гарантираат победа на опозицијата на изборите на 11 декември. По две одлагања на изборите, на 26 април и на 5 јуни минатата година, на изборите на 11 декември, Соединетите Американски Држави и целата меѓународна заедница не сакаа да се случи никаква грешка и требаше да дојде до победа на опозицијата на тие избори. Затоа овие два експерти беа донесени од Соединетите Американски Држави, едниот од Вашингтон, другиот од Хјустон, да помагаат и да ја водат кампањата на СДСМ. За жал на меѓународната заедница, СДСМ и опозицијата не победија на тие избори. Еве како изгледа господинот Ерик Бърнс. Тој е сликан на еден од митинзите, мислам дека ова станува збор за митингот на СДСМ во Скопје, оној голем митинг на СДСМ во Скопје, што покажа дека и двајцата навистина активно биле вклучени во кампањата на СДСМ за изборите на 11 декември минатата година.